Аем Штакал вели: колку е препорачана дневна доза на ленено семе и чија семе? Не најдов граници кои што зборуваат за тоа во грамажи колку е препорачана дневна доза, но по составот и по енергетската вредност на овие две семиња, ја би рекол да не одиш со повеќе од 30 грама, а тоа е некаде супена лажица. Одлични растенија се, имаат и влакна, имаат и добар масен состав, значи незаситени масти, омега 6, омега 3, но се и калорични. Баш поради тоа што имаат големи количини на масти, се и калорични, и доколку изедеш веќе повеќе од 30 грама, ќе ти го поднаполнат тој енергетски потребен внес од калории на дневно ниво, затоа не ги надминувај тие количини, бидејќи во супена лажица имаш околу 130 до 150 калории, било кој од нив да го искористиш, тоа значи дека ако ги искористиш и двете со по една супена лажица во оброкот кој што го јадеш, ќе внесеш отприлика 250 калории, што повторно не е малку, тоа за некого од вас е можеби и 20% од калорискиот внес. Користи ги, но еве таа нека биде количината, иако не можеш точно да кажеш кои се препорачани дневни потреби за ленено семе и чија, затоа што и телото исклучиво препознава потреби за масти, протеини, јаглехидрати, витамини, минерали, калории, а не за конкретни продукти.